Синот на убиен полициски службеник од Нью Йорк се приклучува во полициска служба. Тој подоцна паѓа во кругот на лошите полицајци, каде се наоѓа и поранешниот партнер на неговиот татко. You double cross me, as long as I have breath in my lungs, I will find you and I will cook you. You want to make a move on Joe? I can't say. This isn't good, kid. This isn't good. Хонорарци. Вечерва во 22 часот.